Општина Битола води сметка за економски развој на жените, но недоволно. Ова е заклучокот од проектот Родова рамноправност во локалните буџети, кон родово инклузивен буџет во Општина Битола, кој изминатава година го спроведуваше Здружението за унапредување за родова еднаквост од Скопје во соработка со Женската граѓанска организација Клеа од Битола. Во рамките на проектот, преку спроведување на партиципативно истражување преку фокус групи, жените од Битола одлучија да се врши мониторинг на економскиот развој на жените од оваа општина. Има издвоено буџет во стратегијата за родова еднаквост на општината, која е до 2018 година. Исто така има издвоено пари во буџетот и во програмата на Комисијата за еднакви можности меѓу мажите и жените, меѓутоа нема конкретно наведени кои активности ќе ги превземе за да ја постигне целта за економско зајакнување на жените. Врз основа на извршениот мониторинг беше заклучено и дека Општина Битола води сметка за собирање на родова разделена статистика, но недоволно ја искористува во процесот на анализа и изработка на студии врз основа на кои понатаму ќе ги креира програмите. Општината исто така спроведува и консултативни процеси со граѓани во процесот на креирање на програмите и буџетот, но нема спроведено консултативни процеси само со жените. Би можело да биде како една препорака, доколку веќе го вметнуваат во програмата, да имаат и изворни индикатори за програмата од самите жени во општината. Инаку, исто така, општината го следи буџетскиот циклус, динамиката на буџетскиот циклус и навремено ги објавува буџетските документи на веб страната. Проектот Родова рамноправност во локалните буџети има за цел унапредување на третманот на родовата еднаквост во буџетските процеси на планирање и подготовка. Истиот е поддржан од проектот за граѓанско општество од УСАИД.